Само памтиш и познаваш Атанас Костовски. Како млад, така. А сега, Не, сега, фала Богу, здрав, жив, ама со пријател, со пријател. Да. По статуците се познава. Бил некој. Сега ќе го спомнеме Чичко Јовица, Бог да му душа прости, тоа е сопругот на Нино Лиле. Вардар, кај игра, Е, Огнен Вардарец, од неговата сопствена свадба. Кај беше нена свадбата? Во, оф, леле, на Кале. Ресторанот Кале. На Кале. Те остави невеста и отиде Вардар да го гледа. Тоа ти е. Ама, знаеш, знаел, знаел на каде, на сигурно. Која година е ова само? Оде. Која година е свадбата? 69-та. 69-та година Вардар кога играл, значи. Да, 69-та. Тоа играл кога 31 и 24. Да, у прва лига играл 69. 69-та. 50 години, 50 колку години. Да. Прва лига. У Романија беше. Со Динамо Букурешт, да. Еве, јас сакам. Прв пат со авион се качил, прв пат со авион се... Ригов и Дарко Панчев го качуваат. Да. Мене ми кажува. Е, па, тоа е време, тоа е. Ти си бил во авионот со нив? Да, да, да. Беше, како не. А се вратил со автобус, не, со авионот не се вратил. Тогаш Динамо изгуби 2-1 од Вардар. Петровски. И се сеќавам, еден колега од Германија ми се јави да праша како игра Вардар. Викам, по левата страна нафрлува Ригов и Панчев во средината. А Ригов многу добро ги свири, го изведува слободните удари. И судијата свиреше многу слободни удари за Вардар. Еве, на некој начин и новинарите со вистинска информација можат да помогнат. Ова е едно потсетување за добрите времиња на Вардар. Имало и други добри, убави, ама ова што го споменуваме и натпреварот во Купот на УЕФА тогаш беше, куме. Така? Да, да, да. Со Динамо Букурешт, полн стадион, плејада на навивачи кои патувале со фудбалерите. Да. Чичко Јовица Петровски се немаше качено во авион за атар на Вардар. Да. Јас сега само ќе спомнам, во овој контекст, тоа е мојот чичко, само ќе спомнам како се местат и како некој од горе гледа се. Денеска е 28-ми, 27-ми, утре 28-ми. Чичко ми почина на 2 септември, за неколку дена ние правиме негов помен. 3 години и еве сега го спомнуваме како се мести. Така.